Anketi na Radio Ilinden Melbourne. Анкета на Радио Илинден Милбурн, што би поставиле на Фейсбук или Твитер профилот на Собранието. Собранието на Република Македонија кон почетокот на месецов отвори профил на социјалните мрежи Фейсбук и Твитер. Целта на ваквиот чекор е да се приближи работата на парламентарниот дом и пратениците и до корисниците на социјалните мрежи. Ги прашавме граѓаните, што прашање би поставиле на Фейсбук или Твитер профилот на Собранието. За жал, собранието од сервис за граѓаните се претвори во сервис за политичките партии. Веќе немам никаква добро во пратениците, па мислам дека какво било прашање би било безпредметно. Што би ги прашала до кога ќе лежат на телевизија? Колку време трошат во собраниска сала? Значи, колку се активни како пратеници? Значи, шо прават додека треба да се дебатира и разговара за одредени теми и проблеми. Прв пат од вас слушам дека имаат профил на тие две социјални мрежи. Дел од граѓаните не ни слушнале дека Собранијата на Република Македонија е достапна на социјалните мрежи. Сепак сметаат дека ваквиот чекор сега нема да придонесе за поголем убит во нивната работа, ниту пак за зголемување на задоволството од сработеното.